Почитувани гости, почитувани дами и господа и драги пријатели, добровечер и добро ни дојдовте на годишниот концерт на фолклорниот ансамбл ETNOS. Најпрво би сакале да ви се извиниме, бидејќи поради временските услови, некои од садиштата во Домот на армијата се неупотребливи. Извинете од се срце. Во овој концерт, нашите членови ќе направат пресек на новогодишните активности и развитокот на ансамблот ETNOS. Во годинава која изминува, реализиравме поголем број на активности во Скопје, Републиката и надвор од нашите граници. Како кратка информација, ќе споменаме дека во досегашниот период од годинава реализиравме десетина учества на фестивали и културни манифестации во нашиот град и уште десетина гостување на фестивали низ цела Македонија. За напомена е дека ансамблот ETNOS годинава гостуваше во 5 европски земји и тоа во Шпанија, Полска, Турција, Чешка и Србија, каде со успех го презентиравме македонскиот фолклор и традиција. Дел од нашата програма ќе проследите и во овој наш концерт. Вечерва со својата програма ќе се представат сите групи и ансамбли кои активно членуваат во ансамблот ETNOS. Со посебно задоволство ќе ги гледаме и најмладите наши членови кои за прв пат ќе излезат на сцената. И затоа ве молам да ги поздравиме со еден огромен аплауз и дури да скоро што ве представиме. Ја отстапувам сцената на нашите играорци и играорки, сами да се потрудат да ни прикажат што имаат подготвено. А вие, драги гости, не штедете ги дланките и аплодирајте и вживајте.
пренесени на другото селище, не тука, таму се вижда. Thank you.
Не, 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 не. Thank you.
Ajde. Potovece. Ne. Ova je Egejska Makedonija. Jaši, baba zna sve za igra odmah. Dopa. Kada bi će do? Dodom da... Thank you.
Приближивајќи се кон крајот на овој културен настан, имам чест да ви ја презентирам машката и женската народна носија од Радовешко поле. Оваа носија е комплетирана во текот на оваа 2022 година. Нашиот проект «Теренско истражување Радовешко поле» беше прифатен во годишната програма за култура на Министерството за култура на Република Северна Македонија и за истиот добивме финансиска поддршка со цел да се истражи и набави, а потоа да се комплетира и реставрира комплет од 10 женски и 10 машки носии од овој регион, кој во изминатиот период не беше доволно истражуван. Со поставувањето на кореографијата Радовишки собар од авторот Јовица Блажевски се појави и потребата од комплетирање на радовишката народна носија. За таа цел, ние направивме теренски истражувања, при што откупивме одредена количина на народни носи и делови од носи, кои подоцна ги реставриравме и ги подготвивме за сценски изведби на споменатата кореографија. Ја користиме оваа прилека да изразиме голема благодарност до Министерството за култура за прифатениот проект, укажената доверба и финансиската поддршка. Женската народна носија од Радовишко поле, прв облековен елемент е кошулата, кој е изработено од домашно ленено платно, а другиот дел е врезано со памучни конци и лоскавци. Потоа се облекува и чолак, долна до појасна облека, која напред на градите и од лактите надолу е украсена со свилен материјал, лоскавци, траки и тантели. На овој елемент во зимскиот период се носи рамен елек, долг до над колена, кој е изработен од домашна аладжа, поставен и полнет со памук, украсен со чипки, тантели и украсни ширити. На овој елек се облекува саја, која е изработена од домашно памучно платно, која е долга колку елекот, со долги ракави, а на задниот долен вез е везана со конци, тантели, лоскавци, во разни бои и дезени. Специфичен момент за сајата е тоа што предниците се везени на опачината и при облекувањето се завртуваат да се види лицето на везовите. Над сајата се облекува елече, кратка до појасна безракавна облека, изработена од индустријско орнаментирано памучно платно, украсена со гајтани. Половината е преврзувана со широк волнен појас, кој е 10 см широк, а е долг 2 до 3 метри. Над појасот се преврзува скутината, локално наречена прегач. Скутината е рачно ткаена од волна со геометриски фигури како балка, баклави и стрелки и во долниот дел е богато украсена со монистра, лоскавци и гајтани. Главата е покривена со свилена марама, украсена со тантели и е украсувала со цвеќе. Од накид носеле гирдани, ковани пари и долни копци, а на нозата се носеле волнени чорапи и опенци. Основни елементи на машката носија од Радовишко поле се гаќи, долги до гвоздовите на нозата, кои се изработени од ленено платно, а над кои се облекувале чорапи, украсени со богато плетени везови и украси. Чорапите, зависно од социјалниот статус, може да бидат плетени од црвена или црна волна. Потоа се облекува кошула, која е везана на манжетните на ракавите и средишниот преден дел и на околу вратникот, како поставен специфичен момент на украсување на машките кошули. Како следен облековен елемент доаѓа фустанот, кој е долг до над колена и изработен од бело селско платно. Фустанот е изработен од клинови кои представуваат густи набори. Половината е преврзувале со волнен појас на кој ставале украсни крпи, наречени бришалки. Од згорни облеки се носел елек, долг до половината, изработен од домашна аладжа и украсен со гајтани, лоскавци и шарени памучни конци. На главата носеле кожна капа шубара, а на нозата опенци изработени од свинска и воловска кожа. Во оваа носија денеска ќе ја проследиме кореографијата Радовишки собор од авторот Јовица Блажевски и музички аранжман на Дарко Илиевски. Уживајте и да покануваме на уште едно патување во светот на фолклора. Thank you.
Thank you.